како се вршило чистење, како се вршило заштита, ама и варење на музеи. Туристичкиот водич Татјана Лилик на ученици од Охридските средни училишта им раскажуваше за вредноста на локалитетот Плаошник во Охрид, богат со археолошки наоди, но и за црквата Свети Климент и Пантелеймон, која е реплика на постара црква од 863 година. Целта на проектот кој го спроведува Центарот за ресурси во животната средина е да им ги покаже на младите универзалните вредности на пределот кој е под заштита на УНЕСКО, но и да им укаже на начините на кои тие во моментот се загрозени. Ако ние го изгубиме тој примат, може да се збогувате со туризмот во Охрид. Децата видоа што е направено и како се заштитени одреден број на фрески, цркви, но и ги имаат замерките околу нечистотијата, уништувањето на природата, неодговорноста на повозрасните. А токму на Плаошник веќе неколку години се работи на возобновување на Свети Климентовиот универзитет. Тој беше еден од локалитетите кој беше истакнат од реактивната мисија на УНЕСКО како предел врз кој што се врши известно негативно влијание. Забелешката се однесуваше на катноста на објектите кои таму се градат. Покрај археолошката обиколка на локалитетот, сакавме да им укажеме и на некои погрешни потези во минатото што се направени во однос на конзервација на токму тие вредности и како во иднина тие вредности би можеле да се заштитат. Тие посетија и неколку други културно-историски природни локалитети во регионот. Учениците велат дека научиле многу работи за кои досега и не знаеле. Научив дека сепак ние све што имаме тука можеме да зачуваме бидејќи тоа сепак се наоѓа на наша територија. Треба и ние граѓаните, односно децата да се имаме поголема свест и да го зачуваме тоа што ни го имаат оставено предците. Петровски смета дека ова мора да биде дел од една софатна образовна програма која би се спроведувала во Охридското подрачје.